Социјални предизвици беше насловот на конференцијата која што се одржа денеска во Битола, а која што беше последна од циклусот дебати организирани во рамките на француското председателство со Советот на Европа. Експертите на конференцијата ги посочија социјалните предизвици со кои што се соочуваат граѓаните на земите членки на Европската Унија, како и тие на земите кандидати. Времето во кое живееме наметнува многу социјални предизвици, на кои сите ние, кои денес сме присутни тука, треба да одговориме со координирано делување кој ќе создаде можности за напредок на државата, услови за нови вработувања, подобрување на статусот на работникот, создавање на соодветни услови за работодавачите кои ќе креираат нови работни места, а со тоа ќе придонесеме и кон задржување на младата работна сила и нашите најмлади во нашата држава. Ваквата тенденција треба да придонесе за имплементација на соодветни мерки кои поттикнуваат и стимулираат активности наспроти пасивност и креирање на социјално зависни категории на граѓани. Улогата на социјалната политика на државата мора да биде насочена кон што поскоро излегување на работоспособните лица од категоријата на социјален ризик како корисници на социјална помош. Зголемениот број на корисници на социјална помош пак води кон создавање на алармантна состојба, поради што е необходно е државната политика да стимулира излегување на граѓаните на пазарот на трудот, нивно вработување, односно економско вклучување на сите кои се работоспособни како луѓе, кои ќе придонесат за нашата заедница. Министерката за труд и социјална политика Тренчевска ја потенцираше улогата и значењето на социјалниот диалог во едно општество. Само преко владење на социјален диалог, односно преку активно учество на главните чинители во светот на работата, тоа се работодавачите, работниците и нивните представници, може да се подобрат квалитетот на одлуките и политиките во една земја. Телата и процесите за социјален диалог се моќно оружје за решавање на важни економски и социјални прашања, за справување со кризи, за поттикнување на добро владење и социјална правда, за намалување на нееднаквоста, за крепнување на економијата и за промовирање на економски раст. Еден од главните приоритети на Француското председателство со Советот на Европската Унија е воспоставувањето нов европски модел на раст со цел Европа да биде голем континент на производство, на создавање работни места, на иновации и високотехнолошка извонредност. Војната во Украина ја покажа кревкоста на зголемено трошење и за само неколку месеци пред Француското председателство донесовме историски одлуки за да се промени таа тенденција, пред се во поглед на руската нафта. И тоа го забележуваме затоа што сите економии се тесно поврзани и со растот и со закрепнувањето. Независна економија значи силна економија, иновативна, етичка и економски модел со кој што се утврдуваат највисоките стандарди во ЕУ, истовремено даваат цврсти правила за остатокот од светот и тука пред се мислам на животните стандарди. Дебатата ја организираше Амбасадата на Франција и Францускиот институт од Скопје, а во соработка со Француската алијанса и Општина Битола.